Колега Хусни, денеска втор пат си реплицираме и тоа е добро за дебатата, меѓутоа слушајте ме внимателно. Криминалци, лопови, бандити, деликвенти, дилетанти и наркодилери. Ете, тоа е одликата на оваа влада, предводена од првиот премиер Груби и извршителот Ковачевски. Мислам дека во вашиот говор, ако не се лажам, рековте дека овие од власта не се истите луѓе од оние од пред една година и дека многу лажат. Не, колега, истите се, исти луѓе се, исто лажат, меѓутоа сега имаат различна обланда. Сега е зелена обландата. Вечерва во првата реплика кон вас, односно контрареплика, ви кажав каков премиер, таква влада. Каков премиер, такви министри. Меѓутоа, тоа не го мислев на Ковачевски, тој е само извршителот. Мислев на Артан Груби. Првиот премиер. А Ковачевски, како што кажав, е само негов извршител. Значи, на чисто да сме, Артан Груби е главниот лик во оваа влада и затоа му се може на него, на неговата блиска фамилија, како на пример неговиот брат да купи деловен простор од пола милион евра, а шалтерски работник кој работи кај неговиот брат да биде главен баждарџија на инструментите за точење на нафтени деривати и течен нафтен гас. Ја окупира државата. Мисли дека сѐ е негово. Дека е газда на оваа влада може да потврди сликата во ова собрание. Груби и неговите пратеници сега одмараат, а дежурство и неговата власт ја чуваат пратениците на СДС. Ете, тоа е одликата на оваа влада, колега. Благодарам. Дафина Стојановска, реплика.